So Andesnet ve očekuva leto bez obrazki. Започнува уште една нова приказна со вашиот провайдер. Платете 4, добите 5 месеци и поминете лето без обрасли за кабелска телевизија со Andesnet. А ако сакате да сурфате и сурфате и сурфате, треба само со нас да се договорите. Со фри даунлод пакетот на Andesnet, ете ви неограничен интернет за само 990 денари. И бесплатна кабелска телевизија. Многу вистински приказни само со Andesnet.